Почитувани гледачи, во регионалната О2 телевизија, минути за политика би рекла. Македонија е грчка, колку што Алјаска е руска. Со ова изјава беше најактуелен изминативе денови мојот денешен гостин. Сигурно веќе предпоставувате, затоа што не верувам дека не сте ја чули ова изјава. Мој гостин вечерва е Антонио Милошовски, член на Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Со мојот почитуван господин, гостин, денеска ќе разговараме за проблемот ете и со Грција, кој што го имаме за спорот со името, но и за сите оние локални теми, кои што се многу позначајни за нас, може да се каже, во овој регион, затоа што господинот Милошовски беше во посета на Пештани, неодамна беше посета и во стариот дел на Охрид, постојано е посетел и комплетно на овој регион, значи и Струшкиот и Дебарца, буквално за она што се досега се работеше, она што е реализирано, она што беше ветувано на минатите избори со изминатата програма на ВМРО-ДПМНЕ, она што е реализирано во моментот. Средбата со граѓаните верувам дека се нешто најзначајно, затоа што тука се гледа колку се тие задоволни од она што е сработено и она што е реализирано досега. Ви велам добро вечер, добро дојдовте во регионалната телевизија О2. Добро вечер, благодарам за поканата. И чест ми е што имам прилика да бидам ваш гостин и да ги поздравам вашите гледачи. Ќе ми биде мило да одговорам на прашања што се од вашиот нивен интерес. Инаку да, често сум во посета на овој регион. Имав предходно, како што споменавте, посети и во Струшкиот, Охридскиот регион денес, предходно и во Дебарца. Најважно ни е да се сретнеме со граѓаните, затоа што тука ги осознаваме потребите, кои што се менуваат и има различни приоритети во различни времења. Она што е најголем приоритет за сите граѓани, како еден заеднички именител, е како да создадеме подобри услови за да се бориме со наследениот проблем на невработеноста кој што остана како резултат на една тешка, би рекол, и лошо спроведена транзиција. Тоа што не охрабрува е следната бројка на намалување на невработеноста. Во Охридскиот регион, 2006 година, имавме, речиси, 12.000 невработени, денес имаме 6.500 невработени лица. Ова не е мала бројка, но сепак тенденцијата во 10 години да се преполови бројот на невработени не охрабрува дека ако продолжиме на овој начин, со една стабилна влада, стабилна држава, прилекување на странски инвестиции, охрабрување на домашните, дека можеме во иднина уште повеќе работни места да отвориме. И тоа секаде е првото и основно прашање кое што граѓаните го поставуваат. Другите прашања се од комунален карактер, локални потреби, инфраструктура, образование, школство, катастар, имотни листови и се друго што на граѓаните може да им биде одредена потреба. И гледаме како представници на граѓаните во Македонското собрание да бидеме некогаш и посредници и да комуницираме со предпријатијата, установите, институциите кои што имаат одредена надлежност, како подобро и поефикасно да им помогнат на граѓаните во однос на нивните потреби. Конкретно за Охрид, за Струга и за Дебарца, сметаме на добра пратеничка група од повеќе пратеници, кои што силно се залагаат да бидат на располагање на своето население. Кој што добро ги знаат, нели, проблемите и потребите на охридјани, ќе можат во целост да се залагаат за овие проблеми да се искоренат, што да се решат. Луѓето што се пратеници го живеат животот на нивните сограѓани и поддржувачи и секако живеат и со добрите и со лошите работи, и со проблемите и со успесите на населението и затоа знаат на кој начин и каде треба најмногу да се помогне и затоа гледаме сите како екипа да помагаме што може повеќе. Така, велат трета среќа. Да се надеваме дека изборите овој пат ќе поминат во мирна и демократска атмосфера, нели како што треба и како што деликува на земја како што е Македонија. 11. декември веќе го имаме датумот кога ќе излеземе на гласање. До тогаш на сите вие кои што се од партиите ви престои многу движење, представување на програма помеѓу граѓаните, она што ќе го нудите, она што досега е реализирано, значи
Партијата ВМРО-ДПМНЕ навистина има со што да се пофали изминатиот период. Јас морам да прашам дали од она што досега беше спрема последната програма која што се нудеше на минатите избори, колку таа програма е реализирано и дали има нешто што е тогаш започнато, се работи во овој период, како што се големите капитални инфраструктурните проекти и кои што во целост ќе бидат завршени или во текот на 2018. Еве веќе го имаме автопатот Кичево-Охрид кој што ќе биде готов во 2018 година. Да, ние подготвуваме представување на досега веројатно најобемната програма. Не би навлегувал во некои поединости да откривам предвреме некои проекти, но најважно е што ќе се концентрираме на економија, нови работни места, домашни и странски инвестиции, инфраструктура, инвестиции во образование, во социјални објекти, градинки и слично, инвестиции во здравство. За овој регион особено е важно да се нагласи дека ќе продолжиме со поддршката на туризмот и инвестициите што може да го зајакнат туристичкиот капацитет на целиот регион. ВМРО-ДПМНЕ 2014 година настапи со програма која што содржеше повеќе проекти за Охридскиот крај или сите населени места што гравитираат околу Охридското езеро. Тоа што ни е драго е што добар дел од тие проекти се реализираа. Се сеќавам во 2008-2011 година каква беше болницата, здравствената установа во Охрид, каква е денес. Успеавме и по изглед, и по изградба, и по медицински апарати, навистина да обезбедиме не само за градот, туку и за целиот регион, една многу подобра здравствена услуга. Втората работа, што многу ме радува е реализацијата на капиталниот проект, автопатот Кичево-Охрид и делницата која што ја поврзува исто така Струга со автопат, Мешеишта Струга. Сметам дека овој автопат во многу ќе ги промени и економските текови во самиот регион и мислам дека ќе биде уште еден аргумент плюс кога ќе убедуваме следни странски инвеститори кои што би биле заинтересирани да грезлидат можностите да инвестираат во Македонија, да го одберат токму ова подрачје како место кое што ќе биде и подобро поврзано со ова автопатна делница. Некои од проектите се се уште во реализација затоа што мора да се има во предвид дека сепак две години после изборите од 2014 година не по вина на граѓаните, целата држава, а до одреден дел и стопанството и економијата, како последица на тоа, беше држена во заложништво на една, би рекол, наметната, произведена политичка криза, која што својот зачеток го имаше во неспособността на Социјалдемократскиот сојуз да ги признае изборните резултати и со тоа волјата на народот од претходните избори. И тоа кочење на државата, таа политичка криза, се одрази и на дел од остварувањата на проектите во економска смисла на зборот, па и на самото стопанство. Затоа сметаме дека овие избори кои што следуваат, ова трета среќа на 11 декември, собранието се распушти и веќе нема други изговори опозицијата, нема други чадни бомби со кои што би ги замаглувала потребите за расчистување на кризата, да се излезе на избори, секој со својот настап, секој со својата програма, со својот углед и пред граѓаните да го добиеме, но и да го признаеме судот на народот и таа народна волја после 11 декември да биде преточена во ефикасна влада која што ќе продолжи да работи за потребите на сите граѓани во Република Македонија. Очекуваме затоа да има една кампања, она што го споменавте, која што ќе биде интензивна, но да бидам искрен, нема да не изненади ако политичкиот соперник од другата страна, имајќи ги предвид анкетите каде што послабо котираат, во таа кампања употребуваат и недозволени средства и внесат некое ниско ниво на кавги, обвинувања, деградирање на личности, се со цел да направат некој очајнички обид за пресвет во изборната кампања, но ние ќе се обидеме како политичка партија, како и досега, така и во овој изборен циклус, да задржиме едно достоинствено однесување во кампањата, бидејќи граѓаните заслужуваат да ги слушнат работите што се нудат и што се остварливи,
а не да ги слушаат личните навреди или црните сценарија што некои политичари ги имаат за некои други. Значи, колку што добро ве разбрав, не очекувате фер кампања, но ви останувате на она ниво како и досега што работевте со представување исклучиво на програмата да се оди пред граѓаните. Долго време сте во политиката. Паметите ли ваква кампања досега? Ваков тип на... Па, со самото тоа како почна произведувањето, наметувањето на политичката криза, користењето на тие недозволени, би рекол, средства, нелегални и монтирани некои работи, и вклучувањето на некои ликови со сомнително досие од подземјето, како така наречениот Чауш или Верушевски и некои други луѓе, очекуваме дека политичките опоненти или раководството на СДСМ и овој пат нема да одолее на таквото искушение и дека ќе проложи со една таква кампања. Дали паметиме, во 2001 година се случи делумно, кога Црвенковски беше председател на СДСМ, делумно брекул употреба на такви некои недозволени средства во предизборни или изборни цели, но сепак човекот имаше одредени политички манири на задржување на некој однос и кон политичкиот соперник, кој што, за жал, мислам дека господинот Заев веќе ги нема, и постапува под прагот на некоја, би рекол, политичка толеранција и ниво на однесување. Но како и да е, тоа зборува за него, ние ќе зборуваме за нас и сметаме дека времето кое што го имаме е подобро да го искористиме во еден отворен, чесен, достоинствен настап, каде што ќе се представиме и себе си, но и програмата особено што ја нудиме за остварување на следната владина коалиција. Така, за работата на специјалното јавно обвинителство. Сакате ли да прокоментирате ваш став? Да, се разбира. Ова специјално јавно обвинителство беше формирано како резултат на политичката криза и инсистирањето на опозицијата, но целта на формирањето беше да има институција која што ќе се обиде на некој непристрасен начин да се занимава со одредени материјали кои што опозицијата нелегално ги стекнала и ги имала во посет, и за кој што тврди дека се дека даваат сомнежи за било каква злоупотреба на одредена позиција. Но за жал, шансата специјалното јавно обвинителство да биде независна, сериозна, одмерена, балансирана и професионална институција ја пропушти пред се господјата Јанева, која што е начело на ово обвинителство, и според постапките, действијата, изјавите, протекувањата на информации во селектиран број на медиуми, се гледа дека СЈО действува, настапува како една продолжена филијала на Социјалдемократскиот сојуз. И тоа што му фали на СДСМ во самиот политички живот, нудење на програма, алтернатива, други опции, издржани проекти кои што би биле подобри од нашите проекти, тие се обидуваат преку СЈО да го компензираат со действија, постапки и акции кои што се насочени на некакво политичко нарачано рушење или деградирање на угледот на некои поединци од ВМРО-ДПМН. И како што гледате, не само што работи СЈО само против една политичка партија, туку тие действуваат и етнички само против една група на луѓе. Немаме никакви истраги кои што се водат против лица со албанско етничко потекло, без разлика дали се на власт или се во опозиција. Немаме никакви действија од СЈО кои што би се воделе против Заев, иако слушнавме и на телевизија за него и неговиот брат, на кој начин постапувале со одредени предмети и нудење на државно земјиште. Имаме контрадикторни тврдења. Заев од една страна тврди дека 90% од прислушкуваните материјали се однесувале на опозицијата и на опозициони новинари, и тие биле следени, прислушкувани, додека господјата Јанева вика дека 12% од прислушаните материјали кои ги имаат потврдуваат дека тие се однесуваат само на луѓе од власти, дека нема ништо за опозицијата. Се гледа дека е во прашање еден монтиран случај,
преку кој што СДСМ се обидува да го злоупотреби СЈО и досега, за жал, успева во тоа, на штета на угледот на СЈО, во свои политички цели и наместо да понуди реална политичка алтернатива, нуди некаква забава која што во случајов е злоупотреба на еден орган кој што собранието го изгласал со големо мнозинство на гласови. И затоа мислам дека СЈО самото за себе и делувањето на оваа институција си го срушија угледот и можноста да действуваат на начин кој што може на некои луѓе или на некои политички кругови да им ја поврати нивната доверба во некој поредок кој што сметаат дека треба да владее и се гледа дека е продолжен политички инструмент. Политичарите се на терен, медиумите, така кажано, ги ловат на терен, значи ја покриваат нивната работа каде и да се. Агенцијата за аудиовизуелни и медиумски услуги, но и адхок телото вршат мониторинг врз медиумите. Мислите ли дека овој пат ја попречуваат нашата работа со тоа што ни наметнуваат некои машинели измени во законот, овој пат е многу поригорозно, буквално секунди се мерат, не само секунди, начин на известување се мери, значи се попречува ли работата на медиумите? Мислам дека инсистирањето на СДСМ да се воведе нова методологија за наблюдувањето на медиумите и на нивната работа беше чекор кој што тие го превземаа како последица на нивниот слаб рейтинг. Мислејќи дека ако медиумите ги мерат во секунди, дека тоа ќе го подобри нивниот углед или дека ќе го намали нашиот углед. Не е само во медиумите кој колку секунди збори на телевизија и дали Груевски, Милошовски или Тодоров или Владко Ѓорчев ќе зборат по 3 минути, а Заев, Шетеринска и Шилегов ќе зборат по 5 минути, туку поважно е кој е тој што го збори, она што ќе го каже, и дали на тој човек може да му се верува. Вие на Заев може да му дадете 23 минути, а на Груевски само 3 минути во некој медиум. Сметам дека она што го има направено едниот со дела, а другиот само со празни зборови, ќе биде пресудно кај самиот гледач. Адхок телото кое што беше формирано по инсистирање на СДСМ, според мене, лично моје мислење, е дека не е, досега нема такво адхок тело на тлото на Европа или во Соединетите Американски држави, кое што бара униформираност од секој медиум. Еве, во тек е изборната кампања во Соединетите Американски држави и таму медиумот, дали е весник или е телевизија или нешто друго, си има легитимно уредничко право, како што тоа го направи Вашингтон Пост пред, не знам, една недела, да им каже на своите читатели, ние како медиум сметаме дека господата Хилари Клинтон е подобра за председател на Соединетите Американски држави. Или друг медиум, Хафтингтон Пост, кој што вика, ние сметаме дека подобро е Трамп да победи. И тоа е сосем легитимно. Дали читателот ќе прифати или ќе го одбие медиумот или не, тоа е веќе право на читателот. Но ова што сега се обидуваме на некој начин да биде мерка во грам, во минута, во секунда, за една, друга или трета политичка партија, мислам дека ризикуваме таа преголема регулатива во одредени моменти да се граничи со некаква цензура. И наместо да помогне на слободата на медиумите, таа да почне да влијае како притисок на нивната слобода. Бидејќи прашањето на медиумите не е прашање во кое што политичките партии треба да го имаат главниот збор, туку прашањето на медиумите е тема во која што самите медиуми треба да го имаат главниот збор. И затоа не верувам дека ваквиот начин на работа и ова адхок тело се долгорочно одржливи. Мислам дека ќе дојде време за брзо и тоа веројатно од самата медиумска фела, каде што со аргументи, со показатели кои што ќе ги добиеме од ваквиот, би рекол, униформиран, наметнат начин на работа, ќе не уверат дека слободата на медиумите не значи нивно војничко униформирање и регулирање, туку значи давање повеќе слободен простор, независност и можност за одредени приходи врз основа на реклами да може медиумот профитабилно да работи.
Така. Секој или од уредниците може да си каже за својот медиум, јас цврсто стојам на ставот за регионалната одва телевизија, дека работи професионално, транспарентно и објективно, но мора да се напомене дека имаме проблем затоа што ете главните две поголеми политички партии ќе ги земам во овој случај во предвид, немаат секогаш исто број на настани, нити ба ги има подеднакво на терен. Значи, во тој случај на вистина си има проблем. Проблемот е што ако една политичка партија има 5 проекти неделно, а другата политичка партија има само еден проект неделно или настан, тогаш не е виновен медиумот што 5 пати известил за една политичка партија која што работи, и другата во целост. Да. А другата политичка партија може би помрзелива и не е толку присутна и не работи. Но тоа не е кривица на медиумот. Треба самите политички партии да си се преиспитаат колку вложуваат за да бидат присутни во медиумите. Уште една значајна тема за изборите, избирачкиот список, кој што беше една од главните причини поради кој што не се одржа изборите во месец јуни. Се прочистуваше избирачкиот список, се дојдоа некои податоци кои што не беа до толку алармантни во секој случај како што се најавува. Еве имавме изјава од лидерот на СДСМ Зоран Заев, кој што напоменува за шестката конкретно, дека го чека последното прочистување, па да се види дали ќе има некои промени во шестката. Нели се спомнуваше и Центар Жупа дека ќе премине за да се има избројот на гласачи? Да. Понос на избирачкиот список, мислам дека тоа беше една чадна завеса, која што опозицијата ја создаде, со цел да се замагли нивната неспремност да настапат на избори. И нели имавме различни изјави, една Шетиринска изјави дека се работи за 160.000 фантомски гласачи, друг пат Заев дека се работи за 200.000 фантомски гласачи, лицитираа со бројки од 50 до 500.000 гласачи дека биле фантоми. Обидувајте се така да ги покријат последните изборни, предходните изборни порази, дека некој што не постоел гласал, па затоа некоја друга политичка партија победила, а тоа не била СДСМ. Но се виде со сите можни прочестувања, со председател на ДИК од редовите на СДСМ, со ново мнозинство во Државната изборна комисија, со министер за внатрешни работи од СДСМ, со методологија која што тие ја понудија и сите други ја прифатија, дека во Република Македонија бројот на запишани избирачи е ист како и оној предходниот. Со напомена дека 30.000 гласачи има кои што не се регистрирани во сите евиденции, па се водат како спорни и можно е, доколку не се пријават навреме, да бидат отстранети од избирачкиот список. Најголем дел од нив, веројатно, подолготрајно или одамна, иселени од државата, одјавени по некоја документација, и најголем дел од шестата изборна единица, односно гласачи кои што не се гласачи на ВМРО-ДПМН. Значи, паѓа во вода тезата дека постоеле фантоми кои што нам ни ја донели изборната победа. Бидејќи од 2006 година до денес, ВМРО-ДПМН ја победува со гласот на реалниот човек. Ние ги знаеме луѓето што гласаат за нас. И сега, самото наметнување на темата за шестата изборна единица, господинот Заев, мислам дека се обидува да создаде некое резервно алиби, ако и овие избори му бидат прокнижени со изборен неуспех за СДСМ, да најде некоја мала сламка за која што би се фатил, за да ги оспорува по однос на легитимност или законодавност на самиот избирачки процес. Но јас ти напоменам дека сите председатели на политичките партии ВМРО, СДС, ДУИ, ДПА на 31 август беа свесни и разговараа за овој проблем, значи го знаеа ова прашање за шестата изборна единица и за некое минимално одстапување по бројка на запишани избирачи, и притоа свесни за тоа потпишаа изјава сите заедничка дека условите за избори постојат и истите треба да се одржат. Така што се надевам дека ќе држат до својот збор. Инаку, кога збориме за шестата изборна единица, тоа треба и да го кажам, таму има повеќе запишано гласачи, но нема повеќе излезени гласачи на било кој изборен циклус. Во изборната единица број 3, број 5 или број 4, за да станете пратеник, ви требаат 8, 9 или 9.500 гласови. Во изборната единица број 6, можете со 6.500 гласови да станете пратеник. Што значи дека има дискрепанца помеѓу бројот на запишани гласачи и бројот на тие кои што излегуваат, што значи дека рамноправноста на гласот е постигната. Така.
Денеска електронски веќе од Државната изборна комисија објавија дека можат тие 30.000 гласачи кои што се на некој начин неспорни, но дека треба да се пријават тамо, така да има рок до кога треба тоа да го направат, но што е со оние од диаспората, со гласовите од диаспората? За диаспората имаме сега изборен праг. За да се освои пратеник, ќе треба тој пратеник да освои толку гласови колку што освоил најмал број на гласови пратеникот од Македонија, од Република Македонија, од некој изборна единица што влегол во собранието. И тоа повторно репер мислам дека ќе биде шестата изборна единица, каде што на минатите избори 2014 година со 6500 гласови можеше да се стане пратеник. Ова за Република Македонија не е голема бројка, но за диаспората мислам дека е висока бројка, бидејќи таму имаме мал број на избирачки места. Во Австралија, цел континент, има само две избирачки места. Едното во нашата амбасада во Камбера и второто во нашиот конзулат во Мелбурн. Тоа како за споредба е како во Европа да имате две избирачки места, едното да биде во Минхен, другото да биде во Скопје и ние сите како луѓе да треба да гласаме. Опозицијата во сојуз би рекол со една од албанските партии намерно инсистираше на еден ваков висок праг за да оневозможи или за да направи што потешко да биде диаспората да дојде до пратеник. Но јас мислам дека ќе успееме и овој пат да имаме представник на диаспората во Македонското собрание, еден, двајца или тројца, зависно од процесот на регистрација на гласачи, но господинот Заев беше многу јасен и отворено кажа, нема да му дозволам на Груевски да поведе на надпреварот со 3:0. Значи, самиот призна дека грешката на диаспората не е во нивното право на глас, туку што тие гласале за ВМРО-ДПМН. И мислам дека тоа е спротивно на националните интереси на Република Македонија, но кога е господинот Заев тоа не е изненадува. Тоа е за гласовите од диаспората. Председателот на ВМРО-ДПМН е најави дека овој пат 63 пратеници ќе има во собранието, после овие избори. Да. Целта ни е да имаме стабилна влада, стабилно собрание и стабилна држава. ВМРО-ДПМН во 2006 година победи и со 45 пратеници и тоа се смета исто така за изборна победа. Секој пратеник плюс е изборна победа. Но овој пат гледаме дека целта не е само за тоа кој ќе биде политички победен или поразен како политичка партија, туку целта е да се редефинира Македонија како држава, поведена од желбата за лична власт или доаѓање на власт на еден политичар, во случајов предводникот на опозицијата господинот Заев. Тој отворено кажа дека е спремен да оди на темата двојазичност во Република Македонија, истата да ја воведе, и вика сега му е времето, сега му е мајката да ја редефинираме Македонија. Што значи тоа? Тоа значи дека тој отворено се нуди, дури и ако биде политички поразен, дека ќе ги прифати сите можни и неможни услови и желби на други политички партии, во случајов на ДУИ, на ДПА, на БЕСА, на Унитети или на кого и да е друг, само да му дозволат тој да биде на власт без да ја има довербата на мнозинството на гласачите. Затоа цениме дека во интерес на државата е да имаме стабилно парламентарно мнозинство, а од друга страна за ВМРО-ДПМН не е ни така далечна таа бројка, бидејќи во 2008 година, во 2014 година сме стигнувале до бројката 61-62 пратеници, што покажува дека има капацитет и кај партијата, и кај населението, и кај коалицијата за прифаќање на една таква порака и ако се дава доверба на некого, барем таа доверба да биде целосна, за да може да има ефикасно владење, управување и одговорност на собранието и на владата. Затоа, како партија, сметаме дека овој пат граѓаните, не само заради политичките партии, туку пред сега заради државата, треба на таквите непринципиелни понуди и тргување со националните интереси за властолюбиви цели да одржи на таквите политичари лекција,
не само заради нив конкретно во овој момент заради еден поединец, туку заради секој следен. Затоа што довербата од луѓето и довербата да бидете владеачка партија треба да ја стекнете со работа, со проекти и со нудење на нешто остварливо, а не да подкусурувате национални интереси, државни прашања и преку таквите теми свиткување на кичмата, решавање на овој, на оној проблем или создавање на што повеќе проблеми за истите после да треба да се решаваат, да сакате да станете премиер на оваа држава. Мислам дека ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија имаат капацитет да стигнат до оваа бројка и мислам дека народот, граѓаните, посебно после потенцирањето на таа изјава за двојазичност и за редефинирање на Република Македонија од страна на господинот Заев, чувствуваат дека сега е потребно да се стави една за секогаш крај на таквите пазарења, без да бидат за тоа консултирани граѓаните. И очекувам во петата изборна единица, Охрид, Кичево, Струга, Битола, Крушево, Дебарца и сите други места, да успееме да го повториме резултатот од 2014 година, дури и да имаме глас повеќе. Долго време во парламентот нели се работеше без опозицијата? Тоа е потешко или полесно? Треба некогаш да има и критика, треба да има да имаме и она втора страна. Се разбира. Мислам дека парламентот е создаден за да има владеачко мнозинство и опозиција. Так. Парламентот е местото каде што треба да се испразни секоја енергија и таа што е продуктивна и таа што е негативна или непродуктивна. Треба да се прими секоја критика затоа што власта е состојба која што треба да се контролира, да биде по надзор, да се предупредува, да се држи во готов, во кондиција и секоја продуктивна опозиција може за тоа да помогне. Она што најмногу беше непринципиелно од страна на опозицијата е што тие се откажа од своите пратенички обврски како опозиција, но не се откажа од своите пратенички приходи. И сега, ако вие сте новинар во оваа телевизија, или сте лекар, или сте учител, и го добивате приходот за тоа што ќе го сработите. Но, ако викате, дајте да го задржам приходот, а да не доаѓам на работа, тогаш мислам дека тоа не одговара со било кој услов или морал за работни односи. И затоа опозицијата тука, мислам дека си го покажа вистинското лице, а истовремено го користеше своето одсуство од собранието за да ја критикува власта дека таа е режимска и дека работи без опозиција. А што да правиме ние без опозиција, мора сепак да работиме. И владеачкото мнозинство гледаше колку што може повеќе проекти што се важни, законски или други, да ги поминеме и да ги сработиме. Но, повторувам, местото и на секој пратеник, без разлика дали од владеачка партија или од опозиција, е во собранието и секоја работа во собранието може да биде корисна. Дури и пратеници од опозицијата, ако добро се организираат, ако ги знаат темите, ако ги владеат, ако ги знаат потребите на своите гласачи, мислам дека можат многу повеќе да постигнат ако се активни во парламентарните клупи. Така, чекнавме многу теми, различни сите поврзани или на некој начин со изборите. Започнавме со тоа дека бевте во посета на Пештани и на Охрид. Ја ви тука повторно ве враќам, значи уште еднаш колку се задоволни жителите од она, значи на средбата што ви кажа во лице, задоволни ли се од она што е досега сработено? Па конкретно еве најсвежа е посетата од Пештани и можам за неа да зборнам. Разговараме за конкретни теми и разговараме често, се посетуваме често, дали јас како носител на листа, други пратеници, представници на локалната самоуправа и знаевме дека последниве неколку години потребата беше за отварање на амбуланта во Пештани, која што ќе има, која што 24 часа ќе биде тука присутна и ќе може да обслужува и други населени места од тој дел. И во тоа успеавме. Преку Министерството за здравство и преку Фондот за здравство, луѓето се задоволни и тоа што го коментираат е дека сега состојбата во која што едно населено место како Пештани и околината имаат амбуланта е добро за сите, без разлика кој на политичка партија припаѓа. Добро е за секој граѓанин кој што има таква здравствена потреба. Потоа имаше барање пред неколку години за отварање на градинка и тоа го задоволивме. И потоа исто имаше барање за отварање на аптека, бидејќи во помалите места помал е интересот,
но преку Министерството за здравство и Фондот за здравство успеавме со некои одредени повисоки коефициенти да заинтересираме субјекти кои што обично не отвараат аптеки во помали места, но и тоа се функционира. Ова се три работи кои што се помали, би рекол, може би ако гледаме регионално или национално, но сепак важни за конкретни луѓе на конкретно место. И гледаме на таков начин да комуницираме со граѓаните во секое населено место и после секоја посета, по одредено време, пак да се навратиме на прашањето и да видиме што сме успеале да направиме. Луѓето тоа го ценат, гледаат дека не одиме со некакви нереални ветувања или со некакви фантазии. Иако во оваа изборна кампања што ни следува, јас очекувам дека опозицијата ќе дава лесни ветувања, се со цел да привлече повеќе внимание и да привлече можеби некој глас повеќе, надевајте се да направи некое приближување кон ВМРО-ДПМН. Но и покрај тоа, ние ќе одиме со реални ветувања. Ако СДСМ рече дека од утре ќе им даде на лекарите 1000 евра плата, ние ќе им кажеме дека би сакале да им ја зголемиве платата, како што успевавме во изминатиот циклус за одредени проценти, но не би можеле да речеме дека платата од утре ќе биде двојно поголема. Ако СДСМ вика дека од утре, ако СДСМ е на власт, ќе биде 500 евра просечна плата во Република Македонија, ние ќе речеме дај Боже, но ние сме реална партија, ја знаеме економијата, ако во моментов е 350 евра просечна плата, можеме заеднички да работиме истата да биде 380 или 400, ама подобро да не даваме нереални ветувања, отколку да разочараме луѓе или да живеат во лажна надеж. Така. Господине Милошовски, јас навистина ви благодарам. Како што веќе кажав, ние и досега ја пративме работата на ВМРО-ДПМНЕ, како што ги ја пратиме работата и на СДСМ. Уште еднаш ќе кажам, регионалната одва телевизија објективно, транспарентно работи, значи ги покрива сите, буквално кои што конкретно и за овој регион, но и на ниво на држава, така да тоа ќе го правиме и во овој период, ќе бидете многу поактивни, ние сме тука, ќе ги информираме граѓаните, тоа е и нашата работа. Јас ви благодарам многу за поканата и би сакал еве да изразам една благодарност и почит кон сите медиуми во Охрид, во Струга и во регионот, бидејќи преку вашата работа и нашата работа станува повидлива, а со тоа се зголемува и информацијата преку која граѓаните можат да го направат својот конечен избор. Мене ми останови да ви се заблагодарам за вашата достапност. Навистина, секогаш сте достапни кога и да сме во побарале, така да се надевам и во овај период ќе имаме успешна соработка. Благодарам. Навистина, се гледаме во следна прилика. Почитувани, уште еднаш мој вечерашен гостин беше господинот Антонио Милошовски, член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Се надевам дека ова што го чувте ви беше интересно и го задржа вашето внимание. Ви поканувам и понатака да станете на фреквенцијата на регионалната одва телевизија. Пријатно.